Драги мои, станете на оваа фреквенција и бидете дел од најновото издание на емисијата «Наша сцена». Оваа емисија се емитува еднаш во неделата, а ние ви ги представуваме сите оние најнови активности кај нашите естранни уметници, кој се снимаше, кој промовираше видеозапис и многу други новитети ви откриваме во продолжение. Не пропуштајте, останете со нас. Драги мои, се враќаме во нашето студио, започнуваме со емисијата «Наша сцена». Во изминатата емисија имавте можност да погледнете како се снима новиот видеозапис на Владко Миладиновски за песната која носи наслов «Девојче Евреќе» во ова издание на оваа емисија. Ви го представуваме премиерно. Уживајте! Драги мои, при крај пријавувањето за новото талент шоу «Нови и млади», кој е во организација на ИН Продукција заедно со Златко Миладиновски. Сите вие кои се уште не сте се пријавиле и се двоумите, можете тоа да го направите во наредните денови, бидејќи за неколку дена започнува снимањето на првите емисии. Што секе се случува таму, ние ви откриваме уште еднаш од разговорот со Златко Миладиновски. Останете со нас. Почитувани гледач. За да успее песната, за да направи еден чекор напред и секако дека тоа е примарна цел, се надеваме дека овој спот ќе... Мото талент шоу, нови и млади, во организација на твојот брат. Драги мои, за крај на ова издание на емисијата «Наша сцена» ќе уживаме во уште една прекрасна песна на Наум Петрески. Станува збор за моето Јеловце. За оваа песна изминатиот период се снимаше и видеозапис, кој е во соработка со ИН Продукција. Ние ви го представуваме во продолжение. Уживајте! Моето Јеловце, овде ми е на срце, а
se spomenite. Moje to jelovce, ovde mi je na srce, a na dušava. Тука, драги мои, го завршувам уште едно издание на емисијата «Наша сцена». Јас верувам, уживавте со нас. Верувам дека успеавме да го задржаме вашето внимание до крај. За мојот изглед, и во ова издание на оваа емисија се погрижија бутиците на Мис Сара, кои можете да ги најдете во Струга, на две локации. Јас наредна средба ви закажувам за 7 дена, на исто место и во исто време, а ви останете во добро расположение.